se titreze to bratsko futbalsko derby, tri boda za Radomički protiv Vardar u Viktori. Na prevorot koji otvori 20. krug u prvata futbalska liga go reši Božinovski od penal. Teško obezbedenje od tri ugi donese romantičarite na dva boda od lidera trenova. Моментот на отлука на градскиот стадион во Скопје, 40-та минута, Григоров шутираше, Соракин играше, Симоновски дефанзивецот на Вардар, за сигурањето од напомнено Вечо Петров. Пеналот во гол, Стефан Жени Божиновски, на 5 минути до крајот на првото полувреме, Работнички со новото пенал, Боби Божиновски го постави конечниот резултат, Работнички 1, Вардар 0. Подготовките кои ги направили сме, да, дојде до израз, инаку Вардар мислам дека е многу сериозна екипа и многу екипи ќе паднат на нас. Замараме премногу со екипата на Ренова, а ние треба да си го сработиме нашето, нешто да завршиме нашата работа. И ако успееме, секако дека би биле презадоволни, меѓутоа сигурно дека не може да се кажеме. Се уште е рано за да се скажеме от екипата, иако Ренова има опипнива предност, мислам дека се уште не е решено.